Напредуваат градежните работи за реновирање на храмот Свети Димитрија во Кавадарци. Таму денеска се изврши осветување на двата крста кои ќе бидат поставени на храмот. Со чинот на осветување чиноначалствуваше митрополитот на Повардарската епархија, господин Агат Ангел. Тој во изјава за КТВ нагласи дека е задоволен од текот на градежните активности и од целиот проект за реновирање на црквата, со кој се овозможи значително проширување во внатрешноста, бидејќи нема повеќе столбови. Пред 5-6 месеци, може да кажам, или половина година нека биде, епаркискиот управен одбор заедно со црковниот управен одбор, со свештенството од Кавадарачкото архиерејско наместиштво, одлучивме централната црква која се наоѓа во центарот на градот, посветена на великомаченик Димитрија и со другиот престол посветен на света преподобна наша Параскева Петка, во нејзина чест изградивме една црква, но еве, бидејќи овој храм беше доста запуштен, просто и не личеше на црква, многу и од граѓаните, од луѓето, од нашите верни чеда македонци, сакава да се обнови и многу пати која ќе дојде во Кавадарци ми велева дедо владика, дајте, ете направивме една црква, сега можеме известен период да се цркуваме во Света Петка, но дајте да, да го обновиме Свети Димитрија, бидејќи нашите предци, нашите дедовци, нашите прадедовци се имаат многу вложено во овој свет храм и затоа имаме желба да го обновиме. И размислувајќи новие прашања, новие барања од македонците од Тиквешијата, јас благоизволив заедно со епаркискиот управен одбор, со членовите на епаркија, на управата на црквата Свети Великомаченик Димитри, со целото свештенство, одлучивме да направиме еден проект. Проектот го изведе Благој Здравев од Штип, кој направи еден прекрасен проект. Баравме столбовите што се во црквата да бидат отстранети, баравме кубе да се направи и на кубето, еве, бидејќи сето тоа е готово, го гледаме, да го поставиме животворниот крст на кој висеше нашиот Спасител Господ Исус Христос, за да биде чувар на градот и чувар на целата наша македонска земја. И навистина многу се радувам што, еве, благодарение на прекрасниот проект, благодарение на членовите на епаркискиот управен одбор, благодарение на членовите на црковната управа, заедно со градоначалникот на општината, успеавме да дојдеме до оваа позиција, но за кратко време ќе можете да дојдете повторно да снимате и да видите дека навистина се работи. Сега, како секогаш, јас ги замолувам сите верни чеда од целата наша македонска земја, сите што живеат во Република Македонија, сите селеници во диаспората, Австралија, Канада, Америка, во европските земји, кој колку милува овие летни денови, бидејќи наша татковина ќе биде посетена од нив, кој колку милува да подари за да што поскоро го завршим овој свет храм, а потоа ни доваѓаат убавите работи, фреско живописот, иконостасот, иконите и на крајот радосни сите да се собереме, да го осветиме за спасение на нашите души, за да можеме Христа да го доживуваме внатре во Него, со Христа да се соединуваме, со Христа да се обожуваме преку светата тајна причес, преку телото и крвта на нашиот Спасител Господ Исус Христос. Градоначалникот на Кавадарци Александар Панов рече дека општината секогаш ги помага потребите на Повардарската епархија и е подготвена да се вклучи со финансиски средства и во реновирањето на храмот Свети Димитрија.
Морам да признаам дека навистина пријатно сум изненаден. Јас Свети Димитрија посетив пред неколку недели и се изненадев од големината која што е внатре, односно оној хендикеп кој што го имавме со и го имаме со новата црква Света Петка, која што навистина има мал волумен за собирање на верници. Сега тоа на некој начин е исправено со последната реконструкција на Свети Димитрија. И мислам дека Кавадарци со оваа последна реконструкција и со завршување на овој проект на реконструкција на Свети Димитрија ќе го добие она што го заслужува во рамките на големината и бројот на верниците кои што ги имаме во градот и околу околните села. Локалната самоуправа и понатаму продолжува со донирање на финансиски средства. Ние последното барање на МПЦ го удоволивме на Повардарска епархија со тоа што дониравме 2 милиона денари, кои што епархијата ги намени за Полошкиот манастир и мислам дека овие денови ќе се почне со реализација на тие финансиски средства. Меѓутоа, тогаш кога ќе се побара да помогнеме и за Свети Димитрија, ние сме тука како локална самоуправа, градоначалник и совет да помогнеме и да донираме. Бидејќи ова го правиме за век и веков, го правиме за нашите верници и за тоа да воздигнеме и да ја одржуваме нашата христијанска вера.